Исто како некогаш, позитивно возбудена, со полни едра енергија и очигледно расположена, Росана по 15 години му се врати на Макфест. Возбудена сум, да бидам реална и искрена, инаку навистина помина многу години од последниот мој настап на Макфест, бидејќи имавме порано забележителни, одлични настапи со Маријана и вечни евергрини хитови кои што остана зад нас во тоа едно убаво време и ден денеска радо слушани од публиката. Понатаму продолжив јас сама, имав и некои солистички песни на Макфест и еве после можеби 15 и повеќе години повторно тука. Имам носталгија на едно убаво време, на едно убаво дружење, а тоа веќе е на прво место. Росана го открива рецептот како песната може да биде евергрин. Јас прво никогаш во животот не сум дозволила да пеам песна која што не ја чувствувам и која едноставно пеперутките нема да ми заиграт тука, како што велат старите. Оваа песна е многу добра балада и еден прав шлагер, како некогаш песните. Сега, колку ќе стане хит, како, не знам, јас само знам дека имам одлична песна и знам дека ќе се потрудам да ја донесам онака како што треба, професионално. Росана е непоправлив оптимист. Макфест за нејзе бил, е и останува најдобар македонски фестивал на забавна музика. Јас на Макфест му посакувам секое добро. Јас сум толку поврзана и толку носталгична за Макфест и се надевам дека и понатаму ќе продолжи овака добро, како што и оди повеста. Со изведба на песната „Спомени“, Росана е дел од 20-те финалисти на 34-тото издание на Макфест.